Германските компании од 1 февруари ќе воведат експериментална 4-дневна работна недела и ќе мерат продуктивноста на работниците. Експериментот во кој учествуваат 45 компании ќе трае 6 месеци, а вработените ќе ги задржат сегашните плати и покрај намалениот час, пренесува индекс. Целта на овој експеримент е да се проверат тврдењата на синдикатите дека луѓето што работат помалку не само што се посрекни или поздрави, туку и поефикасни на своите работни места.